Со остар тон премиерот Христијан Мицковски денеска ја искоментира одлуката на трите најголеми европски партии да се тргне македонскиот идентитет од извештајот за Македонија. На талибански начин се бриши македонскиот идентитет и македонскиот јазик од извештајот во Европа. Тоа дочекавме како народ во 21-виот век. Ете, тоа го дочекавме. Тоа ни го направија Бујар Османи, Димитар Ковачевски, Бојан Маричич и останатите. Уште еднашка се покажа и докажа на јавна сцена дека не е само неколку стотини Бугари во уставот, туку е многу, многу, многу подлабоко. И сега сите тие кои што манипулираа во минатото, сите оние кои што не убедуваа дека само да го смениме уставот и готово, сите наши проблеми ќе бидат решени, треба да излезат пред македонските граѓани да им се извинат. Сепак и во оваа лоша констелација тој презентира позитивен сигнал. Но она што е важно е да се напомене дека оној мал чекор кога помине на Комитетот за надворешни работи и македонски јазик и македонски идентитет ќе остане во колективната меморија, дека за прв пат некогаш помина македонски идентитет и македонски јазик во главниот град на Европската Унија, Брисел, во седиштето на европската демократија, Европскиот парламент. За предизборните договарања со партиите, Мицковски со став. Продолжуваат и консултациите со политичките партии од внатрешната коалиција, па потоа ќе се отпочнат консултации со политички партии кои што сакаат да се приклучат кон ВМРО-ДПМНЕ на следните локални избори, така што имаме еден систематизиран гантограм на активности во периодот кој што следи. Како владата ќе се справи со проблемот на издавање на лиценци за одгледување и производство на канабис, што го практикувал претходниот владин состав? Имаме план, разработуваме план и многу бргу од денеска сето тоа ќе се спроведе, а јавноста ќе биде сведок на многу работи и ќе слушне многу работи. Како се однесувала владата на СДСМ и ДУИ во делот на издавањето на лиценци за одгледување на канабис и како се однесувале министрите од владата на СДСМ и ДУИ во Министерството за здравство. А таму имаше и министри од СДСМ, и министри од Демократската унија за интеграција, и од кај крилото на Зијадин Села од Алијансата на Албанците, и од крилото на Армен Таравари од Алијанса на Албанците. Све ќе слушне јавноста, све ќе дознае. Има време.